Силно полициско обезбедување ги чува сите приоди кон Дебар и Центар Жупа. Веќе неколку дена и двете општини се под карантин по прогласувањето на кризна состојба, откако најголемиот дел од заразените со новиот коронавирус се од овие населени места. Се дозволува влез само на лица кои се жители на општините, а строго забранет е излез на сите граѓани кои се затекнати на подрачјето. Во меѓувреме, во неколку струшки села од каде има голем број на иселеници во Италија, со полицијата и месните заедници ќе се утврдува идентитетот на лицата кои допатувале од високоризичните земји со укажување за примена на препораката за 14-дневна самоизолација во сопствените домови. И лекарите повикуваат на детектирање и евиденција на сите граѓани кои доаѓаат од овие региони. Значи, добар дел и од нивните семејства заминале во нивна посета, па ете се затекнале на некој начин во епицентарот на кризата. И фактички тие се тие што во следниот период го носат потенцијалниот ризик да ја пренесат, значи, оваа зараза на, еве да речеме, резидентното население. Демишовски апелира до сите нив да се пријават и да ги почитуваат сите мерки и насоки, бидејќи вели работата треба да се свати сериозно. Состојба би ја опишал во моментов како една потенцијална бомба на која се вади осигурачот. Значи, не знаеме колку време може да ја држиме бомбата да не експлодира. И така да, ако продолжиме вака, ако не се затворат едноставно движењата на луѓето во еден временски период, ова може да трае и во недоглед, едноставно да живееме и со месеци во страв. Како дополнителна мерка, затворен е Охридскиот аеродром, исто како и неколку гранични премини. Добар момент е и ставањето клуч на кафетериите и угостителските објекти, каде најприсутна е помладата популација. Овој регион е деликатно, пошто Струга се наоѓа многу блиску, околу 10 километри од Албанија, и мислам дека изолацијата или делумна изолација, или ние да не сме толку активни како во нормални услови, е прифатливо и добродојдено за сите. А додека земјава се бори со моменталната ситуација, фотографијата на медицински персонал од Дебарската болница, на која пишува „Ние сме на работа, вие седите дома“, стана хит на социјалните мрежи. Од Охрид за Гласот на Америка, Мики Трајковски.